Зборува Глас од Македонија. Зборува Глас од Македонија. Емисија што допира до сите наши сонародници ширум светот. Добро вечер, почитувани слушатели. Ви се јавуваме со радиопрограмата Глас од Македонија, што се емитува секоја недела од 6 до 7 часот навечер преку етерот на радиостаницата CMR на бранова должина 101,3 FM. Оваа радиопрограма за овој час нека ве пренесе со мислите во вашата прва татковина Македонија, во земјата на сонцето и градината на рајот. Нека топло допре зборот и песната македонска во вашиот дом, а вие бидете секогаш дел од нас, за да и ние бидеме вечно со вас. Па, пријатна разонода со вашиот уредник и водител Драгица Белчевска. И со вечерашнава наша емисија ќе се потрудиме да го задоволиме вашето срце, почитувани слушатели. Ќе ви презентираме новини, поточно изјава на претседателот на партијата Левица Димитар Апасиев по повод францускиот лудачки предлог од страна на нивниот претседател Макрон и претседателот на татарската новокомпонирана држава Вулгарија, каде тајно се договориле. Исто така ќе дадеме дел од интервјуто на новинарот Сител телевизија со српскиот претседател Александар Вучиќ. Прилог за празниците Свети Петар и Павле, кои се на 12 и 13 јули. Токму затоа ќе дадам и честитка за нашиот сонародник Петре Јановски од село Велушина. А ќе завршам и со мој коментар на неделата. Но на самиот почеток, еве и една жална вест. На нејзината 61 годишна возраст почина нашата сонародничка Сузи Тргачева. Се радувавме, мила наша ќерко Сузи, кога се роди. Се радувавме кога раснеше во нашите прегратки, а посебно кога стана вистинска мома. Но злобната судбина почна да си игра со тебе. Болеста те налегна, но ти никако не се предаваше, се додека пред неколку дена таа клета судбина успеа да те оддели од нас сите, таткото Кузе од село Буф, мајката Тина, братот Џими, сната Марина, а посебно твоите внуки Стефан и Ашли Тргачеви, кои премногу те сакаат. Заминуваш од нас без да ни кажеш збогум, а срцата наши се преполни со болка што никогаш нема да те прежалиме. Опелото ќе се изврши за Сузи Тргачева во црквата Свети Климент Охридски утре во 10 часот и 30 минути утрото, кога можете да ја оддадете и последна почит. Сочувство до фамилијата на починатата Сузи Тргачева и од името на мојата фамилија. Почивај во мир ти, Сузи Тргачева. А сега да одиме со прилогот за празниците Свети Петар и Павле. На 12 јули го славиме споменот за светите апостоли Петар и Павле. Петар бил рибар и прво се викал Симон, а Исус го нарекол Кифа или Петар. Бил прв од учениците што јасно ја изразил верата во Господ Исус, велејќи: „Ти си Христос, Син на живиот Бог.“ Љубовта кон Синот Божји му била голема, а во верата се утврдувал постапно. Кога Исус бил изведен на суд, Петар три пати се одрекол од него, но само еден поглед на лицето Господово го исполнило со срам и покаяние. По слегувањето на Светиот Дух, станал неустрашливи проповедник на Евангелието. После една негова беседа во Ерусалим се христијанизирале околу 3000 души. Го проповедал Евангелието ширум Палестина и Мала Азија, Илирика и Италија. Лечел болни, воскреснувал мртви, дури од неговата сенка се исцелувале немоќните. На заповед на свирепиот цар Нерон, Свети Петар бил осуден на смрт. Кога видел пред себе крст, ги замолил џелатите да го распнат главеечки, бидејќи се сметал себе си за недостоен да умре како неговиот Господ. Свети Павле прво се викал Савле, бил фарисеј и гонител на христијаните. Во верата Христова внесен е преку чудо од самиот Господ, кој што му се јавил на патот за Дамаск, заслепувајќи го и покажувајќи му се во сета своја слава. По овој настан, светиот Павле со пламена ревност го проповедал Евангелието од границите на Арабија до Шпанија, меѓу евреите и незнабожците. Со години и години апостолот Павле страдал, бил понижуван, тепан, но трпел се во име на својот Бог, велејќи: „Не живеам веќе јас, туку Христос живее во мене.“ Бил убиен во Рим во времето на царот Нерон. За многу години. Па нека е за многу години празникот и сите оние кои ги носат тие имиња, нека им се честити вечни, меѓу кои и мојата драга пријателка Петра, односно Перса Ѓуровска. Помогнете ја радиопрограмата Глас од Македонија. Вашата поддршка ќе овозможи било со донација, реклами, честитки и слично, да продолжи да се емитува оваа радиопрограма преку самото радио. Но не заборавете дека секој петок, ако отворите на YouTube под The Voice of Macedonia, можете да не слушате од 8 часот навечер со уште една наша програма на Глас од Македонија. Емисијата Глас од Македонија можете да ја слушате, ова што сега го давам, и на YouTube, ако отворите на The Voice of Macedonia, каде можете да кликнете на subscribe и истовремено да ја помогнете, да ја поддржите самата радиопрограма. Илинденскиот пикник во Македонија под организација на Обединети Македонци ќе се одржи на 31 јули во паркот на организацијата. Со богата програма и весела музика со оркестарот на Џани Петличков ќе поминете празничен Илинденски ден. Но исто така вашите деца кои се на возраст од 5 до 16 години, од 11 часот предпладне до 3 часот попладне, можат да одат на летниот камп секоја сабота, кој ги води претседателот на организацијата од Обединети Македонци, но и тренер Драги Стојковски. По повод патрониот ден на црковната општина Света Недела, претседателот Славе Бунтевски со управата и женската секција ве поканува на фестивалот што ќе се одржи на 23 јули од 2 часот попладне до 11 часот вечерта, но и на 24 јули од 11 часот предпладне до 11 часот пред полноќ. Разноврсната традиција на богатото јадење, но и пијалок со добра музика ќе ви приреди пријатни часови. Добродојдени сте сите. За вашите пак свадби, крштевки, родендени и слично, на располагање ви стојат трите реномирани сали на црквата Свети Климент Охридски во Торонто. Претседателот Владе Димитриевски со неговата управа ве поканува на секоја неделна богослужба и за празничните денови, како што сега доаѓаат, значи вторник и среда, Свети Петар и Павле. Но истовремено има позиција, доколку сакате, тоа е за студенти, да работите за време на летниот период, јавете се на телефон 416 421 7451. А сега да се префрлиме кај фамилијата Јановски по повод 90-тиот роден ден на нашиот сонародник Петре Јановски од село Велушина. Додека вторник е твојот имен ден, денес пак е твојот роден ден, мили наш татко, дедо и брату Петре Јановски. Твојот 90-ти роден ден, нека во добро здравје и расположение славиш уште многу други родендени, а ние синовите Џорџ и Ник, сната Илејн и внуците Софија, Кристина, Томас и Матио Јановски, како и братот Марко Јановски со фамилијата од село Велушина, од срце ти го честитаме твојот празник. Честит 90-ти роден ден, мили наш сакан Петре Јановски, и честит имен ден со песната која ти ја сакаш, „Зајди, зајди, јасно сонце“. Зајди, зајди, И како роднини, и како пријатели, и како комшии со кои делевме се, не наведе денес и ние, Мица Кочовска од село Велушина со синовите Џими и Баби, сната Ребека и внучињата Едвард и Кирил, да ти го честитаме и именденот, но и денешниот твој 90-ти роден ден, драги Петре Јановски. Нека нашите желби за да и понатаму те гледаме во добро здравје и расположение, уште долги, долги години да дочекаш и свадби од твоите внуци. Честит 90-ти роден ден, Петре Јановски, и честит имен ден. Ај засвире ми, чалги, една песна мератниска, да се сетам на младоста, да се врати в срце радоста. Свирете ми, чалги, свирете ми се од срце. Празник ми е на душата. Денес тажам за младоста. Свирете ми, чалгаџи, свирете ми се од срце. Празник ми е на душава. Денес плачам за младоста. Ај засвирете ми, чалги, тешка песна како живото, очи солзи да наполна, душа моја да олесна. Свирете ми, чалги, свирете ми се од срце. Празник ми е на душава. Денес тажам за младоста. Море, свирете ми, чалгаџи, свирете ми се од срце. Празник ми е на душава. Денес плачам за младоста. Па Па, Петре, честит имен ден и честит роден ден и од името на нашата фамилија и, како што рече Мица со фамилијата Кочуски, уште многу, многу години вака да се радуваш со фамилијата и со сите нас. А сега да одиме со нашата сонародничка Васа Мрзганова Малегановска, родена во село Статица, а омажена во село Трсие. На 997 метри надморска височина во костурската околија расположено е селото Статица. Поделено е на Горна и Долна Статица. Низ ова село врви Статичката река. Главно занимање на селото е жито и пченка, но и градинарство, како и овчарство. Во Долна Статица се наоѓаат црквите Свети Илија и Свети Танас. Против Отоманската империја и ова село има дадено борци, комити, а посебно во Втората светска војна и така наречената граѓанска војна во тој дел на Македонија. Многу од жителите се иселија, посебно по Втората светска војна и граѓанската војна во источноевропските држави, но и во прекоокеанските, меѓу кои Канада и Австралија. Втората светска војна, посебно така наречената граѓанска војна, а да не зборуваме за порано, однесе доста жртви, но и ранети, а истовремено избрка од своите родни огништа околу 30.000 македонски деца на возраст од 2 до 14 години. Така беше и во фамилијата на Насе и Стасија Мрзганови од село Долна Статица. Во петте ќерки што ги имаја Стаса и Насе, а тоа беа Цвета, Васа, Дафина, Лаца и Донка, во време на војната Насе Мрзганов, место и понатаму да оди да свири со својот кларинет за свадби, армаси и слави, не можејќи да трпи неправда врз македонскиот народ, замина партизан, оставајќи ги своите ќерки на неговата сопруга Стаса и неговата мајка. Но за жал и тој го загуби животот во борбата. Лаца се омажува и потоа заминува во Австралија. Цвета и Васа ги зедоа најпрво да ги научат како да се ракуваат со пушката, за да потоа се борат, а Дафина пак ја одделуваат од мајка и Стаса, земајќи ја со другите дечиња, за да потоа ја однесат во Полска и таму го поминува детството без своите, а Донка како најмала останува во статица со мајка и. Во нејзините најубави години, кога младоста цутеше, кога како 14-15 годишна девојка, место да се шета по ливадите со другарките и да бери цвеќиња, место да плете и везе или место наоро да игра во празничните денови, Васа Мрзганова мораше да се учи како да ја држи пушката и како да нишани во одбрана со непријателот. Отиде во борба против непријателот заедно со други млади момчиња и девојчиња, без да знаат што ги чека и дали ќе се вратат повторно живи дома. Давај ме, мамо, мори, давај ме. Тешко е, вели Васа Малигановска, да се опише тоа. Англиските авиони нон-стоп фрлаа бомби, а ние моравме да бараме закрилиште. Тешко беше, посебно на Малимади, каде сѐ е на простор и нема каде да се сокриеш, а бомбите околу нас експлодираат. Тешко беше, зашто и мртви души гледавме како се убиени од Англичаните и од Американците. Во таа борба како партизан беше и нејзиниот сопруг Пандо Малигановски од село Трсје, кој пак претходно го изгуби во војната неговиот брат Илјо. Меѓутоа, македонските борци, меѓу кои и Васа, па и нејзиниот подоцна сопруг Пандо Малигановски, мораа да се повлечат, па преку Албанија на товарен воз ги однесоа во тогашниот Советски сојуз во Ташкент во Узбекистан. Таму Васа Мрзганова Малигановска, каде беа и сестра и Цвета, па и тетка и, отпочнаа нов живот. Се вработи во фабрика. Среќата таму во тој град Ташкент и се насмеа, зашто таму се сретна со Пандо Малигановски, со кој склопија брак и ги добија двајцата нивни синови Илјо и Џорџ Малигановски. По 13 години живеење во Русија, се иселуваат во Македонија, во Скопје, но потоа доаѓаат во Канада, во Торонто, каде што беа и родителите на Пандо, браќата и сестрата. Така Пандо и Васа Малигановски конечно застана на ова канадско тло. Добија и внучиња Дина, Зоран, Златко, Пире, Лена и Џанатен. За жал, Пандо замина во вечниот дом, а Васа денес се радува на сите тие пет внуци, но и на осумте правнучиња: Екзевиер, Ендру, Стивен, Ела, Џордан, Оливија, Каја и Лук. Васа Малигановска и во нејзините 90-ти години многу пати зборува за борбата во егејскиот дел на Македонија. Се присетува на доживеаните нејзини настани, а не може да ги сопре солзите од нејзините очи кога таа зборува. Ова значајна македонска жена, добра сопруга, мајка, баба, па и прабаба за нејзините најблиски, но многу важна и во нашата фамилија. Посебно на моите деца, кои ја имаат како трета баба, исто како и нејзиниот покоен сопруг Пандо, како трет дедо, што уште од мали, дури во училиштето на учителите тоа им го кажуваа, мислејќи дека и тие, и Пандо и Васа им се вистинските дедо и баба, иако нам ни беа само комшии и од срце се сакавме. На 15 октомври Васа Малигановска ја наполнува нејзината 90-та година, нејзиниот 90-ти роден ден. Васо и Панда Малигановски, вистински македонци и борци за својата татковина. Инаку, изјавите на Васа Малегановска што ги доживеа за време на така наречената граѓанска војна, верувам, или идната наша емисија ќе биде застапена со тоа, или во една од нашите наредни емисии. А сега да чуеме што кажува претседателот на партијата Левица на протестите што е во Скопје за самите настани што се случуваат. Во овие вести разговарам со претседателот на политичката партија Левица, Димитар Апасиев. Господине Апасиев, добро дојдовте во вечерните вести на Канал 5. Како го оценувате овој протест? Вие вчера, синоќа најавивте и радикализација на протестот. Тоа на некој начин се случи. Кои се следните чекори? Дали можеби за ова се чувствува дека на некаков начин се напаѓа собрание? Не, апсолутно. Значи, врие Македонец. Едноставно, ова е премногу што ни се случува и народот веќе не може да трпи вакво политичко предавство. Еве, ќе го кажам сценариото, па граѓаните сами нека оценат. Утре ќе го поминат на влада и ни треба масовност. Значи, ги повикувам сите граѓани утре да дојдат пред влада. Планираме да го посетиме и претседателот Пендаровски. И планот Б кој што го има Левица е, ќе го соопштиме веднаш после усвојувањето, меѓутоа мислам дека тие не го очекуваат тоа. Ќе сакаат да го поминат на собрание и затоа сме дојдени тука. И тоа мислам дека шверцератот на Талат Џафери ќе си дојде на сцена, ќе пробаат да не го минат на комисија, бидејќи знаат дека таму ќе има тепачки. Ќе пробаат да го стават на пленарна сесија и тоа ќе трае неколку дена. Го повикувам секој свесен македонски граѓанин да биде пред собрание додека трае расправата по овој предавнички предлог. И сакам да кажам дека дури и да го донесат, тоа не значи ништо, затоа што немаат двотретинско мнозинство да го донесат она што е договорено, да го променат уставот, а и да имаат, ние им подготвуваме план Б кој ќе го соопштиме веќе во вторник, среда, со една правна операција која ќе го поништи сето ова. Меѓутоа се консултираме сѐ уште со правниот тим и ќе имаме посебна пресконференција за тоа. Значи, уште еднаш апел, дојдете во што поголем број утре пред влада, кога се носи овој квислиншки протокол, со кој што ние се обезмакедончуваме, ние не постоиме веќе, ние стануваме Курди. Сѐ уште има надеж, ги фативме на препат и сега му е мајката. Значи, не оставајте тие да одлучуваат за вас, овие корумпирани политичари. Јас ви благодарам што одвоивте време за ова гостување, додека вие протестирате тука пред законодавниот дом. Тоа беше Димитар Апасиев од политичката партија Левица. Во меѓувреме, зад мене, додека демонстрираат самите граѓани кои бараат да не помине францускиот предлог за почеток на пристапните преговори со Европската Унија, се испраќаат и негативно, односно пцовки кон функционерите на власт. Па не ги откриваме искрено чекорите, бидејќи стратешки ние ќе играме. Чекорите ќе бидат и правни, институционални, и вонправни, вонинституционални, значи комбинација на два метода кои очекуваме да дадат резултати, бидејќи гледате дека секојдневно народот контраефекти има оваа владина пропаганда која се обидува да направат меѓуетнички судири, да направат фрлени агенти од АНБ кои провоцираат насилство и мислеа дека со тоа ќе го намалат бројот на протестирачи, меѓутоа спротивен ефект на бумеранг доживеа. Имаме сега пута три од првичните, видете река народ, значи имате народ од влада до собрание цела поврка. Илјадници луѓе се во прашање, можеби над 50.000 доаѓаат секојдневно и тоа треба да ги замисли. И не знам, значи ние ќе играме шаховски, тие на потек, ние на потек и нема да откриваме што ќе играме. Како што слушате, протестите во Македонија не стивнуваат веќе, низ сите градови и села сѐ е блокирано, така да од утре посебно тоа ќе биде. Секој ден се собират, како што слушнавте, пред владата на Република Македонија во Скопје над 50.000 против неправдите што ни ги прави Западот во корист на Грција, Бугарија, па и Албанија и Косово. Токму вечерва се јавувам со мој коментар на неделата, но најпрво ќе одиме со разговор што новинарот од Сител телевизија е со српскиот претседател Александар Вучиќ, кој разговор го поделив во делови. На денот македонските евроинтеграции, односите со Србија, како и иднината на регионот во тема на денот Александар Вучиќ. Во ексклузивното интервју тој зборува и за францускиот предлог. Со српскиот претседател разговараше Иван Кузмановски. Во тема на денот вечерва разговарам со претседателот на Србија Александар Вучиќ. Претседателе, добро ве најдовме. Благодарам за можноста да го направиме овој разговор. Многумина велат дека живееме во историски денови и ако ја погледнеме сликата во Скопје, навистина делува дека е така. Странски делегации, совети, протести се случуваат во Скопје. Ќе ве прашам директно, каков е вашиот став или какво е вашето мислење за францускиот предлог кој што го доби Македонија за да ги започне преговорите со Европската унија? Pre svega, dobrodošli ovde u Beograd, u moju kancelariju. I uvek se radujem kada vidimo makedonske prijatelje u našoj zemlji i u našem gradu. Ja, za razliku od svih drugih, ne mogu da govorim na takav način i nemam pravo da govorim na takav način. Nemam pravo da se mešam u unutrašnje stvari makedonskih građana, makedonskog naroda i bilo bi nefer da se ponašam onako kako sam ne volim da se prema nama u Srbiji ponašaju. Naravno da pratim sve što se dešava i podržavao sam sve ono što su moje kolege i prijatelji Kovačevski i Rama tražili u Briselu, veoma snažno, veoma oštro, ne samo na konferenciji za novinare, već i na samom samitu posvećenom Zapadnom Balkanu. Zato što mislim da su i Severna Makedonija i Albanija zaslužili početak pregovora o članstvu u Evropskoj uniji, odavno zaslužili svojim radom, posvećenošću, rezultatima na kraju krajeva, ispunjenjem svega onoga što je traženo. Ja nisam od onih koji voli te priče, istorijski trenuci, mnogo važni trenuci. Šta su istorijski trenuci, o tome će da odlučuju neki za 20, 30 i 50 godina, a ne mi danas. I pretpostavljam da je to jedan deo onoga što ljude nervira. I u Skoplju, i u Velesu, i u Bitoli, i u Prilepu, i u svakom drugom mestu, i u Kumanovu, i u svakom drugom mestu u Makedoniji. Dakle, ja imam samo nešto što hoću da kažem ljudima. Srbija ne želi ništa od Severne Makedonije. Mi doživljavamo vas kao našu braću. Nama ne treba teritorije Severne Makedonije. Nama ne treba jezik. Priznajemo makedonski jezik. Nama ne treba crkva, priznajemo i makedonsku crkvu. Nama ne treba ama baš ništa, sem prijateljstva i dobrih komšijskih odnosa. To je jedino što nam je potrebno. A ovo govorim i zato što ja znam da će nam zima biti mnogo teža nego što ljudi u Severnoj Makedoniji danas mogu uopšte da pomisle na to, kao što znam da i ljudi u Srbiji o tome ne umeju. Ne mogu da sagledaju prosto, ne mogu da vide razmere katastrofe koja nam se približava ukoliko se ne okonča, a plašim se da se neće okončati uskoro rat u Ukrajini. Zašto sam sve ovo doveo u vezu sa onim što je bilo vaše pitanje? Ja naravno ne mogu da vam kažem da li je predlog dobar ili nije. To neka odluče ljudi u Makedoniji. Токму вечерва ќе зборувам околу нашата свест индивидуално, но и колективно. На ова како вовед ќе дадам една индиска приказна. Некој индус отишол да сече дрва во гората и на враќање дома видел едно јајце. Го зел и го ставил под кокошката, каде што таа ги лежела кокошкините јајца. По кратко време се родиле малите пилиња и меѓу нив и едно орле. Орлето заедно со пилињата раснело и се однесувало онака како што правеле и пилињата, дури и во летањето правел како нив. Нормално, станале и јарички, односно петли и кокошки. Еден ден, орелот видел друг орел кој летал над небото. Го прашал еден од петлите што е она што лета толку високо, а петелот му рекол дека тоа е царот на небото. Времето си минувало, па и тој, орелот, никогаш не разбрал дека тоа е негов брат. Така и ние, почитувани слушатели, ова што со години го прави Западот, не лаже, а во последниве 32 години сме сведоци на сето тоа. Сме во НАТО, а праќаме војници да му служат на НАТО и плюс плаќаме по 250 милиони евра годишно. Мислам да имам одреđene искуства. Токму за тие 8 години сакам да ве прашам, претседателе, да бидеме отворени и искрени кон граѓаните, деновиве слушаме многу ветувања, дека секој може да гарантира дека ова ќе биде последно барање на Бугарија, дека нема да има нови услови за Македонија? Нече. Имате долги години искуство со Брисел, во 2014-тата во јануари ги почнавте преговорите и вие имате едно дополнително поглавје кое што се однесува на вашата болна точка, прашањето со Косово. Колку може да му се верува на Брисел во ветувањата кои што ги дава кон земите кои што ги водат преговорите, со оглед на тоа дека деновиве во Скопје може да слушнеме ветувања дека ова ќе биде последно барање на Бугарија, дека веќе нема да има мешање ниту во историјата, ниту во идентитетските прашања. Може ли да му веруваме на Брисел? Да му одма кажам, не превише. А какве то везе има? А шта вам је алтернатива? А шта да радимо с тим? Дали ће да вас оптерећују на сваком следећем, то се зове IGC. Ја не могу ни да похватам како им се те конференције зову и та чуда. А наравно да ће да вам, питаће Бугари за нешто, питаће неки други за нешто, увек ће нешто да нађу. Може, гледате да гурате своју земју напред. Гледате да вам земја иде напред. На крају, дали ће неко да вам отвори кластер више или кластер мање, није суштинско питање, није најважније. Али је добро бити, добро је бити на европском путу, добро је јер вам то отвара могућности за привлачење инвестиција и за све друго. То је важно, то је добро. А ово да им много верујете да они неће да вам поставе питање Гоце Делчева, да неће да поставе питање Крушевског устанка и тако даље. Ајде бре, па то ће да вам постављају цео живот. Немој да вас лаже неко да неће. Као што и нама. Све што су нам рекли да неће, све хоће. Па шта сад? Треба да се убијемо? Па не треба да се убијемо. Но, полако. Како Ќе бидам конкретен. Кој би бил вашиот совет до Димитар Ковачевски, ако го побара тоа од вас? Ја не могу да саветујем Ковачевског, ја могу да кажем само обичном народу, зато што када дајете савете, то могу да пријатељски разговарам са неким, али ја бих само рекао људима да са мање емоција томе приступају. Није крај света ни једно ни друго, али да је добро израчунати шта је боље. Ја мислим да можете и да заклјучите шта је то што ја мислим, а нисам хтео да вам до краја кажем шта мислим да је боље, али то је тактички потез. То немојте да мислите да сте тиме нешто много добили или да сте не Бог зна шта изгубили. Не, то ће се наставити. То ће се наставити. То је тежак један процес, али у том процесу треба једну препреку прескочити. Али да то сад као дивне су вести, па сад десиће се, па нема дивних вести. Нема ту дивних вести. Тако, биће за вас готово исто као и за нас, веровали или не. Али не заборавите само. И овој пат ќе ги употребам зборовите на Григор Прличев, кој во Солун се обрати до македонскиот народ. Не е ли голем срам за Македонија денес да биде најдолни од светот? Ете, мои Македонци, како што гледате, тоа се случува и денес, но не по наша вина. Не по вината на македонскиот народ, туку по вина на предавниците кои работат за нивни интереси, по вина на сребролюбци кои како Јуда ги интересира парата, а не знаат колку е проклета таа пара. Тоа се случува денес и по вина на корумпирани политичари на чело со муртинското чудовиште Зоран Заев, исто така мафијашот Али Ахмети и целата нивна предавничка влада, кои ги интересира само власта, ако се свесни дека, како што и рече познатиот англиски писател Ален Мур, дека владата треба да внимава што прави, но и да се плаши од народот, зашто тој народ е најсилното оружје. А Јане Сандански исто така во неговото време рече: „Робот се бори за слобода, а слободата пак за совршенство. Изборот е само наш.“ Тоа е важно за све нас. Истражувањата на јавното мислење во Македонија покажуваат дека Македонците ја чувствуваат Србија за најблиска земја и најблизок народ на Балканот и веројатно голема улога во тоа има тоа што Александар Вучиќ беше тука кога на Македонија им требаа вакцини, Александар Вучиќ беше тука кога на Македонија им беше потребна пченица, кога им беше потребен зејтин. Дали Србија има некакви барања од Македонија? Апсолутно никакво, сем да будемо пријатељи и браћа. Баш ништа не тражимо. Ништа нам није потребно. Али ја не мислим да је зато. Имам нешто друго, рећу вам зашто. И да вам не одузимам више време. Тоа е затоа што не можете да преварите људско срце и људски емоции. Људи виде дали некога волите или не. На крају тоа и дела покажу. Јел ви мислите да е све око цркве било лако нашим људима у цркви? Није. Али као што видите, урадили су зато што верују у братство између наших народа. Јел ви мислите да увек било лако све? Па није. Када одете и негде помазите неко дете, сви политичари то раде. Али људи могу да виде ко то ради због камере, а ко то ради са искреном емоцијом. А шта ми да тражимо од Македоније? Шта да тражимо? Шта да тражимо? Ништа нам не треба од Македоније. Ми сад набављамо ове хеликоптере да ако будете имали пожаре да можемо први да ускочимо, много боље и много ефикасније помогнемо него прошле године. Долазе нам сад крајем јула. Ми најбољи на свету са ведрима од 5000 литара. Гледамо, од вас једемо што купимо, поједемо најбољи парадајз, врхунски ајвар и све друго. Дакле, али не само то, све више и друге робе. Вина одлична имате. Много дивних ствари. Какав проблем имамо? Немамо ни једен проблем. Ми смо једини којима не треба, ама баш ништа. Ни територија, све ваше признајемо. Све што имате кроз историју такође признајемо. Ни један проблем немамо. И зато сам и рекао, то није питање Александра Вучића, ја сам само неко кој се налази на челу земље, кој е срећан што можемо да имамо такве односе са Северном Македонијом, али то е питање односа целог нашег народа. Не знам кога ћете, не знам кога можете да пронађете у Србији да каже нешто лошо о Македонцима. Не постоји такав. Не постоји. Ево, идите улицом, ко Бога вас молим, сад снимите људе. Од 100 људи које нађете, нећете наћи 99, него ћете 100 људи наћи који ће вам рећи лепо о Македонцима. Нема ни један човек да вам каже лошо. Ни један. Не знам, ја нисам видео таквог лудака у Србији. Не постоји. Просто и то људи осећају. Људи када дођу и у Врање, када дођу у Београд, када дођу у Нови Сад, то осећају на сваком месту. Ми смо ко браћа. Шта је било, да ли увек било све идеално? Па није никад било идеално. А јел у нашим породицама увек све идеално? А јел у нашим земљама увек све идеално? Па није. Зато морамо да радимо заедно и што ми више будемо радили заедно, наша снага ће бити већа. Наша снага ће да се удвостручује, утростручује и више нас неће гледати као јединке које могу да свађају увек и у сваком тренутку, већ као некога ко мора да буде нечији партнер, зато што тај неко мора да буде много поштованији него што је био. За крај морам да ве прашам, ќе бидеме ли дел од Европската унија и кога? Ја то не могу да вам кажем, зато што би то било неозбиљно, али добро је да будемо на европском путу и да наше земље развијамо. Србија, Македонија, да ми будемо богатији и да ми будемо успешнији. А једног дана, надам се. А и ако не буде, неће бити страшно, зато што ћемо ми бити богатији и успешнији у међувремену. Претседателе, благодарам многу. Да, почитувани браќа и сестри, изборот е наш, да се сруши оваа велепредавничка влада која продаде сѐ македонско. Сега посебно оние кои како муви без глава од Европската Унија трчаат повторно во Македонија, исто како што тоа го правеа за време на така наречениот Преспански договор, да го убедуваат народот, а потоа да се гласа во Собранието на Република Македонија за францускиот предлог. Ќе завршам со една попозитивна приказна, но африканска. Некаде во Еритрија или Етиопија, во стадото на овци, раснело едно мало некое лавче со јагнињата. Веќе се сторил вистински лав, кој примил сѐ што правеле овците, меѓу кои и блеењето. Еден ден дошол друг лав за да си ја нахрани душата. И гледа лав како него. Го прашува што бара таму, а лавот кој бил со стадото овци рекол: „Јас сум овца.“ Тогаш лавот туѓинец му рекол на лавот овца да одат до најблиската река за да се огледа во водата. Тоа и го направиле. И за големо чудо на лавот овца, погледнувајќи се во водата, болно, но на цел глас рикнал: „Што правев јас досега? Јас не сум бил овца, туку лав.“ Така и ние да не дозволиме на Дивиот запад и на владата на Република Македонија ова што го прави, што е доста, доста е, мора да кажеме. Ние ги критикуваме Грција, Бугарија и Албанија. Тие се само пиони во играта на шахот. Ние треба да им се спротиставиме на Англија, Франција, Германија, се разбира, тука не може а да не се спомни Америка. Ние нив треба да ги судиме, зашто тие не донесоа до ова дередже. Токму сега, кога Америка не знае каде ја е главата, а исто би рекла и за Европската Унија, време е за нас да одиме со оние кои знаеме дека ќе ни помогнат, а тоа се разбира се Русија, Кина, Индија. Со ова ја завршувам мојава вистинска приказна со една голема порака. Сите ние сме исто. Сите ние, кои помалку, кои повеќе, на свој начин си ја сакаме Македонија. Можеби оној кој седи дома прави многу повеќе од ова јас што го правам, зашто позитивната енергија е појака и од магијата. Иако знаете, се што сум правела и правам за македонската кауза и дефинитивно нема да застанам, ќе продолжам и понатаму, но многу повеќе ќе се радувам и со вас, мили мои браќа и сестри Македонци, со вашите поголеми дела што ќе ги правите за Македонија. И со тоа завршува нашата вечерашна програма. Благодарејќи ви за вашето ценето внимание, слушајте не идната недела од 6 часот навечер на 101,3 FM, кога повторно ќе бидеме во вашите домови со Радио Часот Глас од Македонија. А вие кои имате YouTube, повелете, слушајте не со друга емисија од 8 часот навечер секој петок, ако напишете на The Voice of Macedonia на самата YouTube програма. А од името на редакцијата Глас од Македонија, вашиот уредник и водител Драгица Белчевска ви посакува добра ноќ и пријатна седмица. Што